ова го правиме и ова го правиме. Користење на соодветна заштитна опрема, сега после ова ќе ја видиме која е заштитата, одржување постојана комуникација со тимот. Цело време може да се случи да бидете на подолга линија. Да знаете дали сите сте во иста линија, дали сите исто напредувате, дали некој има проблем. Ме разбирате? Може да се случи 10 души да бидете во линија од километар. И првиот и последниот треба да знаат дали исто движат. Ситуацијата од објектот, потоа ќе ги известиме одборот на установата. Добро. Да земат мерки за отстранување на гранки и други материјали што има. И да се создадат сето повеќе. Значи, конкретно за ППП тоа треба цело да се исчисти. Да се направи тоа. И сега Добро. Добро. Поставуваме, ако има да ги, ако веќе направиме кратко, поставуваме кратко, Тоа беше ефикасно. А ова супер е, вие сте го направиле како во една година неколку пати да одите да правите превентивни, супер, значи поентава е добра. Да, вие видете. Друг пожар кој што на овие простори може да не снајде е трунски пожар. Ова е најчесто пожар е во Игорски зелен. Овие најчесто ги има кај што шумата е многу блиска. И ова е она првата штета што ја кажав, во овој пожар леглање нема. Секогаш правиме тактика, тако, многу од луѓето викаат, абе, јас гледав, ова е противпожарна. Има повеќе видови противпожарна опрема. Вака навидом си гледате интервент, но ова може да биде просто, може да биде. Од овие интервенти имаме тактички униформи, имаме тактички униформи кои што се за сообраќајки и тактички интервенти, и имаме интервенти кои што се користат за урбан, а имаме и вакви за шум.